Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе приготвуваме бискоти. Бискотите се два пати печени бисквити кои потекнуваат од Италија и се фантастични како слатки грицки кога пиете кафе со пријателите. Традиционално, бискотите се потврди и посуви, што ги прави одлични за макање во топли пијалоци. Па, да започнеме со состојките. Ќе ви требаат едно јајце, 100 грама шеќер во прав, половина супена лажица екстракт од ванила, половина супена лажица прашок за пециво, четвртина супена лажица сол, 125 грама обично брашно и 50 грама бадеми. Прво ќе го скршиме јајцето во чинија и ќе го додадеме шеќерот. Матете ги заедно со маталка неколку минути, додека смесата не се соедини. Додадете ги сите останати состојки во смесата од јајца и шеќер: брашното, прашокот за пециво, солта, екстрактот од ванила и бадемите. Мешајте ги заедно додека сите состојки не оформат тесто. По потреба додадете уште малку брашно, за да може да ракувате со смесата. Сакаме смесата лесно да ја оформиме пред печење. Покријте го средниот дел од делимано тавата за печење со путер. Со четка размачкајте го путерот по страните, додека остане лента од путер во средината. Загрејте ја рерната на 180 степени. Наместете ја смесата во тавата во форма на цевка по средината. Таа ќе се рашири во текот на печењето и потоа ќе ја подкастриме при второто печење. Запомнете, зборот бискоти значи два пати испечено или зготвено. Ставете ја смесата за бискоти во рерна и печете ја 25 минути. Смесата ќе се опушти и ќе се истенчи во текот на печењето. Треба да зарумени на површината, но сепак да изгледа недопечено кога ќе ја извадите од рерна. По 25 минути извадете ја тавата од рерна. Земете голем остар нож и оформете ги бисквитите по своја желба. Од оваа смеса можете да направите шест бисквити. Подкастрете ја смесата во правоаголна форма и потоа одсечете шест парчиња бисквити. Можете да ги извадите страничните делови, нема да ни требаат. Превртете ги бисквитите на другата страна. Вратете ја тавата во рерна и печете уште 10 минути. Време е за сервирање. Ги сервираме со едноставно еспресо. Земете три или четири бисквити и наредете ги на чинија. Бискоти е невообичаен рецепт за бисквити, затоа што во него не се користи путер. Бискотите се многу лесни и брзи за подготвување. Ако пријателите ви дојдат ненајавени, можете да го направите овој рецепт за да им сервирате бискоти со кафе. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.